ВМРО не е ни политическа партия, ни политическо движение. Тук би рекол дека е една трансисториска, трансисторијски генетски запис на македонецата. И тој генетски запис е резултат на сознанието на македонецата дека историјата му е непријател. Додека има Македонија, ќе има и ВМРОвци. И обратно, додека има ВМРОвци, ќе има и Македонија. Македонската политичка емиграција, како антирежимска опозиција, широко распространета низ Европа, Америка и Австралија, се појави веднаш по ослободувањето на Македонија и создавањето на Демократска република Македонија. Основна политичка карактеристика на македонската политичка емиграција е антикомунизмот, антијугословенство, антититовизам, ослободување и обединување на Македонија и нејзино конституирање како самостојна држава на Балканот во рамките на Обединета Европа. Беа тие моменти каде што југославенската пресија над македонската диаспора беше огромна. И така се случувало многу пати, да дури завршуваат и со физички пресметки. Со... Бевне, сите ние кои што бевне учесници во тоа, сите млади македонисти беа еретици практично за тогашното обшество. И активноста во Берлин и воопшто во Германија нас не смета како непријатели на Југославија. И полека тој југословенски дух почна да западја, да се повлекува и македонистичките идеи да излегуваат на површина. Во Австралија тогаш се спомнувам се одржуваа масовни демонстрации пред грчка амбасада, пред австралијска амбасада, не знам каде ли уште не. Почнаа да се радикализираат односите во самата австралијска држава помеѓу заедниците. До тој степен почнаа физички пресметки, палење на коли и такви случувања, што покасно даде еден на друг тек на настаните. За жал, македонските иселеници или емигранти беа претежно луѓе отидени да заработат парче леп во Германија, во Шведска или не знам каде, луѓе кои едноставно не се занимаваа со политиката и не размислува. Богдановски беше еден од редките кои влезе во тие води. Промарот се стъпна и го властта за емигрантскиот идеал му даде нови содржини во согласно со времето. ВМРО-ДПМНЕ направи илјадите македонци да веруват во идејата за обединета и самостојна Македонија. Една од најстакнатите личности на македонската политичка емиграција и единствен македонски политички дисидент е Драган Богдановски, кој 30 години беше во челните редови на македонската патриотски настроена емиграција, еден од основачите на ВМРО-ДПМНЕ. Го посветува целиот свој живот на идејата за независна, обединета и демократска Македонија. Македонската управа за државна безбедност, позната како УДБА, во 1952 година веќе оформила полициско досие за Драган Богдановски, категоризирајќи го како екстремен емигрант и непријателски дел на македонската емиграција на Запад. На 5 декември 1967 година полициските служби во Куманово го обновиле личното досие на Драган Богдановски, со број 20218. Во формуларот покрај негови генералии,
се наведува дека живее во Осло, Норвешка, дека по професија е уредник на национални списанија, категоризиран како политички член на Македонска патриотска организација во Норвешка и екстремен емигрант. На 5. мај 1977 година, Драган Богдановски бил киднапиран во Париз од Југословенската тајна полиција. Со дипломатско возило бил пренесен во Љубљана, а оттаму со воен авион во Скопје. Околу 2 години, тајно бил чуван во забранетиот ловен резерват Јасен, кај Солунска глава, во близина на планинскиот дел на Караджица. Постојано бил испрашуван од инспекторите на Службата за државна безбедност, за да ги открие своите политичко-емигрантски соработници низ Европа, нивната мрежа и дејност на организацијата во Европа и во светот. Во декември 1978 година, Богдановски бил префрлен во истражниот затвор Шуто Ризари во Скопје, каде 18 месеци останал во притвор изолација. Во периодот 1987 година, 1988, по излегувањето од затворот, тој беше голема закана за тогашниот систем. Во тој период он не посудеше пасош. Успеаме да доеме до некаков приближен пасош што би личал на Драган Богдановски, кој што пасош исто беше од човек македонец кој што живееше и работеше во диаспората. Но се поставуваше прашањето како се ти, дали ти би успешно тоа излегување надвор од Македонија. Се уште тоа што постоеше Југославија збориме. Се уште ВМРО-ДПМНЕ не беше основана. Никој не знаеше во моето семејство кај ќе заминувам. Никој не знаеше во партијата, во оние, се уште партијата не постоеше, но во структурата која што веќе се движиме да основиме таа партија не знаева за тоа движење кај Драган Богдановски се излегува надвор, а пред се и со се проба со фалсификат пасош. И така успеав ја да го изнесам. Излегоме на Марибор горе, или тоа беше Југославија, повторно ќе кажам. Се сеќам на зборовите на Драган Богдановски, која така пробував ја да го направам малку да личи, ноќно време требаше да се помине, околу 3-4 часа од границата да се помине. И Драган Богдановски трепереше. Прв пат излегува после тоа колку години од робија, излегува и заминува една лидна во една голема демократија, за него беше тоа голема демократија. Ако сакаме во Европа, не смееме да дозволиме Македонија да остане прословен комунистички бастион. Падот на комунизм е влезица во Европа. И еве најновата вест од центарот Сава. Се појавува председателот на председателството на ЦК на Словенија Ребичич. Предлажем да се сви делегати и Савеза комуниста Словенија, кои се слажу да су се, на жалост, стекли услови да напустимо 14. конгрес Савеза комуниста Југославије, то и учине, јер не желимо бити суодговорни за агонија у Савеза комуниста Југославије, у коју је воде садашна наметања волје и носиоци тих наметања. Тоа означува крај на единството на комунистичката партија. Еве, на овој начин умира комунистичката партија на Југославија. СФРЈ замена во историјата. Создавањето на повеќе партискиот систем и појавата на нови идеи и партии го пробиваа патот кон сознанието дека еднината е во сувереноста и независноста на републиката. Комунизмот е рак рана на македонското општество. И ние не можеме да одиме напред во една демократска Европа се додека имаме комунисти напред. Македонија беше тогаш немиграч на полето на распаѓањето на Југославија. И она што мене како млад човек тогаш ме загрижи, меѓутоа и заинтересира, е каде е местото на Македонија во тој распад на Југославија. Во таа насока, во тие рани студентски години, значи, почнав нели, да читам колку што можам и актуелна политичка нели анализа, меѓутоа и историска нели анализа, посебно каде е местото на Македонија. Ние веќе размислуваме како да ги пречекаме тие моменти кои се распаѓа еден режим од Југославија и дали и колку ќе биеме спремни да тие прилики ги искористиме и на некој начин да го продолжиме патот нашите предци на многу македонски деци кои што се стремеле секогаш да дојат до крајната цел, да ја видат македонската држава како слободна, суверена, независна држава. Кога се појави МАК со оние видни имиња, нели Гане Тодоровски, Анте Поповски, Бранко Гапо и да не ги броем сите луѓе кои учествуваа во формирањето на МАК,
Мислам дека сите ние, односно 90% од тони што беа патриоти, го видоа местото во МАК. И морам да кажам дека и јас бев еден од тие, тука негде на Основачкото собрание го видов из Мековски, исто така. Значи, таа една енергија што имаше нели национална, се вклучивме во МАК. Тој период се појавиа доста политички партии, но многу беа насталнигични за претходната власт, за Јославија. Тие легла на политичката сцена под мотото, на некој начин, со еден збор, едноставен кажано, да го замаат, да го залажат македонскиот национален дух, да го привличат кон себе си и да ги стават со бројката утре на добиените избори во парламентот, нели, повторно во замка македонските патриоти, на некој начин, македонскиот народ. МАК беше интелектуален собир, имаше тука еден интелектуален капацитет, меѓутоа очигледно нема некоја храброст да поминат, нели, во дефинирање на она што сака Македонија во тоа време на распад на кризата во Југославија. Ние со Змековски тука останавме и почнавме да комуницираме и почнавме да дискутираме што да правиме. Во тоа време, мислам во Млад Борец, се појави иницијатива за формирање на ДПМН од страна на господинот Драган Богдановски, и кое веќе не нарекуваше на нешто што нам не се допаѓаше и се осметавме дека може да биде согласно со нашите идеи. 90-та година Драган Богдановски дојде во Берлин и пред тоа се договориле со брат ми, дојде во Берлин и предлага дека сакам да формираме партија, демократска партија за македонско национално единство. Македонското раководство тука сепак добро се постави, укажувајќи дека Македонија е за трансформација на Југославија, но во нејзините интегрални рамки, а не е за Србославија. И тога се појави практично една партија со едно историско име, кое што во колективната меморија има високо место, се појави ВМРО, ДПМН, и кое што проценува дека врста основа може да се изврши една агрегација или едно насобирање на енергијата на македонскиот народ да се најде својата посебна судбина во драмата на распадот на Југославија. Од тој аспект гледано, значи, ние веќе размислуваме како да ги пречекаме тие моменти кои се распаѓа еден режим од Југославија и дали и колку ќе бидеме спремни да тие прилики ги искористиме и на некој начин да го продолжиме патот нашите предци на многу македонски деци кои што се стремеле секогаш да дојдат до крајната цел, да ја видат македонската држава како слободна, суверена, независна држава. Јас потекнувам од ВМРовско семејство. Во моето семејство дедо ми е убиен за ВМРО, чичко ми е убиен, Ѓорги Наумовска, за ВМРО, татко ми е суден, брат ми Наум кој за Кривев е суден за 7 години затвор од 46-та година. Синот мој во куќата во која живеевме, постојано зборувавме за ВМРО, за Македонија, за самостојна, независна и обединета Македонија. Просто речено, ВМРО ни беше како добро утро, оче наш во куќата. И како да со нетрпение чекавме да се појави можност од илегална ВМРО да се регистрира како политичка партија ВМРО да помане. Драган Богдановски му се јави на татко ми и му кажа дека во Македонија има и други приврзаници за остварување на евиденскиот идеал. Како негов соборец, голем македонец и голем патриот, го посочи Костадин Диневски Динката, тогашен директор на фирмата Македонка во Скопје. Во тој период, кај Динката работеше Борис Мејковски и отука почнаа контактите со Змејковски. Отаму контактите со целосната диаспора, а и со луѓето кои што беа овде, како Република Македонија, како Динката, Паеве, како Стево Мајка, Шамбевски, Гојко Јаколевски, Драган Богдановски, малтене еден куп писатели, сликари и други културни работници, се воспоставива трајни корени на однесување и на потреба за создавање на
ВМРО во Република Македонија. Само ВМРО е она која што може да го обедини македонскиот народ за да дојде на власт и да ги оствари вековните идеали на македонскиот народ, создаве на самостојна, суверена, независна Република Македонија. И како одминуваше времето, се јавуваа разноразни струи со идеја дека тие можат да бидат лидери, дека тие можат да бидат носители на идејата за самостојна Македонија. Ја знаев дека не сум некое име кое може да привлече внимание. Напротив, секој кој ќе каже, кој ќе тргне по 24 годишно момче, значи, не изгледа сериозно може би во таа фаза. Борис Менковски исто така беше свесен и сите бевме свесни дека не е интелектуален капацитет, или право од образованието, од работите што ги вршел, или во својот живот, и баравме некоја подкрепа на интелектуалци. Разговаравме со многу луѓе во тоа време, морам да ја кажам, меѓутоа некако не прифаќаа. Идејата им беше премногу страшна. Им беше многу чудна, нели, им беше заплашувачка. Драган ме викна на телефон од Шведска. И ми рече Гоце. Така ме викаше, јас инаку се викам Гојко, ама викаше Гоце. Со паѓањето на Берлинскиот зид, сега се стварат нови условија да активно се да борбата од емиграција да ја префрлиме во внатрешност. И на мие делуваме да помогнеме за демократизација на Македонија. Како емиграција не смееме да настапиме да формираме партија во Македонија. Дури ВМРО ДПМН имаше проблем и за цело време се бране и Лјупчо Георгиевски, после како председател Борис Мејковски, дека емиграцијата не стои за таа партија. Значи, беше забрането емиграцијата да формира партија. Во Стокхолм, Богдановски најнапред создал координативен совет на Демократската партија за македонско национално единство, ДПМНЕ. За председател на советот бил избран Драган Богдановски, за подпредседател Панко Стамковски од Австралија, а за членови Миле Илиевски и Страхил Пеев од Шведска, Јонче Трајчевски од Австралија, Борис Петков и Данчо Бојковски од САД и Стојан Ковачев од Франција. На 23 јануари 1990 година, Богдановски испратил барање до сојузниот извршен совет на СФР Југославија во Белград и извршниот совет на СР Македонија во Скопје за враќање на македонската емиграција и за регистрирање на партијата Демократска партија на македонско национално единство. Демократската партија за македонско национално единство бара право да се конституира и на територијата на Социјалистичка Република Македонија како Македонска демократска партија, рамноправна во сите права и задолженија со другите партии кои постојат во СРМ. Со измени на законот за политички задолженија на граѓаните се овозможи граѓаните на Република Македонија да формираат политички партии, значи повеќе партиски систем, се напушти на партиски систем. Меѓутоа, ние веќе решивме дека треба да направиме нов политички субјект. И практично таа моја комуникација во прва фаза со Богдановски беше индиректна. Богдановски веќе беше име. Значи, тој не беше, како да кажем, етаблирано име. За него не знаеше цела Македонија, затоа што сепак комунистичките медиуми го држеа тоа под контрола. Меѓутоа, оние кои сакаа да знаат, знаеа дека постои такво име. И затоа сметавме дека еден таков авторитет може да ни помогне во целата операција на формирање на нова политичка структура. И првата идеја кога ја правевме беше токму така. Значи, Драган Богдановски да биде председател, јас да бидам нешто како подпредседател, Борис Мејковски да биде секретар. Со тоа што ние јасно кажавме дека ние целата, што се вика амалска работа, ќе ја завршиме, тој треба само да дојде назад во Македонија. Драган Богдановски својата политичка платформа ја изложи на македонската јавност преку весникот Млад Борец. Таму за прв пат јавно се проговори за остварување на евидентскиот идеал. Околу платформата на ДПМНЕ, покрај нас, ни се придружија и Лјупчо Георгиевски, Васил Наумов, Драги Арсов, Ванчо Меанджиски, Венко Врчков и други. Јас кога ја прочитав програмата, сватив дека тие се идеите за кои и јас се залагам. Меѓутоа, во никој случај не можев да се согласам да ината партија го носи името ДПМНЕ. За мене ВМРО, четирите букви, беа најјасната декларација да кажеме кој сме, што бараме, за што се залагаме и каде ја гледаме Македонија и што сакаме да направиме со Македонија.
Така се работеше значи, за демократска партия, оние кръстеа тога. Значи, ВМРО не постоеше кај нив во таа идеја. Демократска партија за македонско национално единство. За покасно, од која нали, се отвори просторот во Република Македонија, од која отпочна веќе можноста да се формираат поише политички партии и да отпочне тој процес. Видите, ние беме секојдено заедно со Драган Богдановски. Он на некој начин се, ајде да речем, се наметна, него само тоа природно по себе се наметна тоа што сега со таа демократска партија што они мислеа да ја прават како движење некое во диаспората, што ќе се случи кога паралелно дека во Македонија ќе се остане една национална партија со името ВМРО. Идејата на Богдановски беше нели само ДПМН, меѓутоа ние тука пресековме во нашата иницијатива дека треба да додадеме едно ВМРО, токму идејата беше да се разбуди идејата на македонците за самостојна и независна Македонија. По излагањето од затворот, тој се запознал со млади луѓе во Македонија, кои би биле спремни да дојдат во Германија, да оствариме една средба и да ги ставиме темелите на новата партија. Мене ми се јаве Драган Богдановски и ми рече да ги земам, да ја однесам во Михен, Лјупча и Змејковски. Требаше да се оствари таа конечна средба, значи тогаш стапив во контакт и со Владо Тренталовски во Ресен, непосредно пред патувањето за Минхен. Тој, мислам дека го држеше тој личен контакт, може би најако од сите други во Македонија со него. И така тргнавме на тој фамозен пат за Минхен. Се стретнавме. Први пат ги видов тие луѓе, Лјупчо Георгиевски, Борис Змејковски и Владо Тренталовски. И така почнеме да разговараме како да биде, што да биде, да имаме своја војска, своја валута, така со сите атрибути на една независна држава. И Драган ми го покажа овој, во средина, дека ја го планирам овој да биде председател на партијата за Лјупчо Георгиевски. Јас му реков, викам, ама тој е многу млад, дали ќе биде способен да ја води партијата. И тој вика, не, вика, тој е многу, вика, интелигентен, има харизма, ќе биде добар водеч на партијата, прав војвода, така рече. Викам, добро, ако мислиш, добро. Драган Богдановски го даја предлогот, вика, за Лјупче да биде председател на партијата, вика, Борис, вика, ти ќе биеш, вика, генерален секретар, вика, и тоа фактички, вика, ќе биде, вика, столбот на партијата, вика. Дамија Груја, вика, знаеш, вика, шо било, вика. Сио терет, вика, он го понесол, вика, ти мора го понесеш и досе, вика, го понесеш, вика. Тоа му беа најавите збори. От организациона, од сите аспекти, генерален секретар со поголеми, по широки властувања, вика, да може, вика, се стави во ред партијата, вика. Ја лично тогаш му предложиме, тогаш и Владо Тренталовски, исто и неговата заложба беше да он биде председател на партијата. Ќе се врати назад да биде председател. Он сами го кажа тоа дека не, идете вие по младите, нека тече овој процес, најпред ја не можам ја дојдам до Останивачкото собрание на партијата, покасно го ќе се створат услови, јас ќе се вратам во Македонија, но идете вие по младите. И така да 2-3 дена бевме заедно, значи 31 мај, 1, 2, 3 јуни, и решивме да Основачкото собрание да биде во Скопје, во јуни месец. Идејата за формирање на ВМРО како политички предзнак на, како предзнак на политичка партија потекнува од Македонија, додека ДПМН, случувањето на ДПМН како партија формирана од натвор да влезе во Македонија и некаде се наоѓа спојот. Значи, ВМРО да помене да се формира како политичка партија. Во еден така неврзан разговор, седејќи во хотелот, ми се чини Борис Змејковски уфарли, рече, ние во Скопје решивме пред ДПМН да оставиме префиксот ВМРО. Мене тоа малце ми стана чудно и необично, бидејќи ние немавме намера ниту да дигаме револуција, нито борба. Јас реков дека со партијата на демократско ДПМН ќе имаме исти успех, бидејќи народот кај нас е сит од тој така наречен комунизам, кој обечаваше
рај на земја, со малку работа, добар живот. После Драган одлучи, вика, Гоце, вика, чим решиле така, вика, нека биде. Значи, ВМРО, да помане. Дури мина, пристапниците кои што беа први стигнати во Македонија, меѓу кои е пристапницата на Љупчо Георгиевски, кој јас се уште ја сега пред малку ја гледав како оригинален документ, таа е подпишена, значи пристапницата во ДПМН, црцес па со пенкало допишено ВМРО. Првите пристапници на ДПМН се од нашите фамилии за подоцна да падне предлогот пред ДПМН да се додаде ВМРО. И таму се договориле кога ќе се одржи, да се одржи основачко собрание. Таму Драган ја даде програмата, статутот, деловникот, сите тие документи ни беа дадени од Драгана. И враќајќи се назад, ние продолживме со таа идеја. Во таа насока јас морам да кажам дека во тоа време одлучивме јас од моето приватно живеалиште во тоа време да се преселам да живеам во куќата на Змејковски. И практично куќата на Змејковски стана првиот штаб на партијата ВМРО ДПМН. Нашите домови беа претворени во штабови. Се одржуваа со станоци, со истомисленици од тие краеви, а исто така и куќата на Борис Мејковски беше отворена за сите. Седиштето на партијата беше сместено во на Горно Врановска 122, во Горно Лисиче. Во селото беше буквално една енклава, во која што приметливо беше присуството на непознати луѓе, приметливо беше талкање на луѓе по улиците, бидејќи од цела Македонија сите заинтересирани ќе дојдеа и да го барат штабот на ВМРО. Кој слушнал, кој разбрал, кој дошол еднаш па повел луѓе со него и така да по малите улички во Горно Лисиче буквално беше како некоја енклава на различни луѓе непознати, меѓу кои непознати бевме многу пати предупредувани дека се и од тогашната нели одба. Идејата таква како таква не можеле да ја уништат, иако пуштале да речам нели луѓе кои служеле на удба, како што е познато, тоа се луѓе кодоши кои практично работеле за службата и да се елиминира идејата и за ВМРО ДПМН како партија, но и идејата за национално осознавање на македонскиот народ. Имаме средба во гостивар, неколку средби со Мане и Гојко, каде што зборувавме за Македонија и посебно го потенцирав моментот, ја и морам да ги потенцирам останатите двајца, Личковски Цветан и тој беше подоцна секретар и Билбиловски Љупчо, ние сме за идејата Вардарска, Егејска и Пиринска Македонија да се обединат. И тогаш ни кажа, мислам конкретно и Гојко и Мане, да, тоа е нашата идеја. Таа идеја продолжи да живее, не дека се правеа одредени движења во Македонија, се, ајде да не кажам на некој начин, се снимаше терен што тоа би значило, се правеа сите потребни анализи. Но мораме да напоменеме и тоа дека техничките можности за формирање на политичка партија беа скоро никакви. Јас си спомнувам кога пристигнаа првите материјали, значи материјалите за формирање на партијата, односно статути, програми, еден огромен број на документи, тие пристигнаа од диаспората. Тие беа директно подготвени под дали лично или под надзор на Драган Богдановски. Значи тоа е неспорно. Драган ни ги даде материјалите, пропагандни материјали што беа за Австралија и за Македонија. Тие што беа за Австралија, материјалите требаше Спасе да ги однеси за Австралија, а другите требаше да ги донесам јас за Македонија. И кога стигна во Скопје, тој пропаганден материјал што го носев, го предадов во штабот на ВМРО ДПМН. Во програмата има српено доста елементи од претходната што беше веќе спремана на некој начин за ДПМН, што требаше како движење се основа за диаспората надвор од Македонија. И во партијата веќе се донесе одлука да се одржи основувачкото собрание, тоа се одржа во салата од 25 мај. Јас кога дојдов веднаш на Борис Мејковски му дадов 10.000 марки кои беа потребни, тоа првпат го спомнувам сега. И
Тој рече колку се, викам 10.000 кои ми ги даде брат ми Мане, бидејќи Мане во тоа време го држеше ресторан Ново Скопје и располагаше повеќе со готовина. И Борис Мејковски ми рече, вика, ќе свршиме работа со тие пари. Богдановски во диаспората беше сватен како еден македонец маченик. Значи, така беше почувствано од сите македонци, односно од тие македонисти што би сакал да ги наречам, каде што сите го разбираа како еден аскет на македонското национално движење, кој што не трошеше на себе, се што можеше да го организира, се обидуваше да го организира за во Македонија. И тргнувајќи од тоа, сигурно дека било и мотивот на некои луѓе од диаспората кои што застанаа да преку него да ја финансираат и партијата. Змејковски си ја земе задачата да ја тера организацијата. Јас се земам задачата да ја правам идеологијата на партијата. Морам да ви кажам дека во таа насока нели основачкото собрание кое го направивме помина во подобар од колку што можевме да очекуваме нели подобра атмосфера, значи салата иако беше мала, таа беше преполна. На почетокот со химната денес над Македонија со постојани овации Македонија Македонија течеше денешното 5-часовно основачко собрание на новата политичка партија ВМРО Демократска партија за македонско национално единство, што се одржа во просториите на Домот на младите во Скопје. До формирање на оваа партија дојде по иницијатива на македонските иселеници во Америка, Канада, Австралија и во Западна Европа и на првизаници на идејата за поинаква Македонија од денешната. Кога го слушав Лјупче Георгиевски на основачкото собрание, после 10 минути не може више да стојам, да седам да столчевам. Се трнав на страна, стоев, ми зовре крв. Значи, самиот чин на основањето почна негде 11-15 часот. Салата беше преполна, предпоставам дека меѓу таа преполна сала имаше доста луѓе кои работеа за службите, едноставно, нели да забележат кои се тие македонски патриоти кои еве пропагираат формирање на ВМРО ДПМН како партија која нели бара формирање на македонска држава со сите свои атрибути. Оттаму, како што беше речено, името на партијата означува обновување на традициите на ВМРО за независна автономна Македонија во партија што ќе работи за целосно духовно, политичко, економско и етничко обединување на распарчениот македонски народ и држава во идниот обединет Балкан и Европа и за Балканска конфедерација. Собранието го водев јас. Борис Мејковски го читаше прогласот, а Лјупчо Георгиевски ги образложуваше програмските цели. Венко Вачков беше председател на верификационната комисија, а Светлана Транталовска, тогаш студент на архитектура, беше записничар. Вистина, беше полна салата домот 25 мај, но ние не се знаевме сите меѓу себе, тогаш се запознававме. И во разговор со Лјупчо Георгиевски, со Змејковски, за тоа кој како да биде во извршниот комитет, значи покрај нас, што се подразбираше секако, влего и Драги Арсов и Дијана Траталовска. Јас до тогаш не ги знаев, тогаш ги запознав, но тие било луѓе со кои што секојдневно комуницирале из Мејковски и Георгиевски во организациите и припремите. Морници ме полазуваат, затоа што прв пат се говореше за формирање на македонска држава после толку векови. Борче ми рече уште, вика, Гоце, ти ќе седне со нас на председателската маса. Ја реков не, ја би сакал по раду да останам со гостите од диаспората. Ја седев на првиот ред со Стојан Ковачев од Париз беше дојден, со Владо Транталовски. Самото основачко собрание требаше се избере привременото раководство кое што ќе направи постапката за регистрација на партијата. Тоа беа документи акти кои што се ги проваруваше и самиот закон. И денеска дело тие што ги има на списокот кои основачи кои што е истинскиот документ со која што е регистрирано
политичка партија исто тоа и тие го направија, на пример, тука ја може некој ја спомнувам како документа, вие сигурно дека ќе го презентирате, зборувам за оригинален документ кој што со тој документ е регистрирана партијата. А ние останатите членови од иницијативниот одбор, јас, Драги Јарсов и Васил Наумов, останавме членови на централниот управен одбор, односно идното прво партиско раководство до конгресот во Прилеп. Една од основните програмски цели што ги образложи Љупчо Георгиевски е борбата за враќање на гордоста и достоинството на македонскиот човек, народ и држава. Партијата ќе се залага за конфедеративен статус на македонската држава во рамките на Југославија, како единствена гаранција за целосниот македонски суверенитет и како основен предуслов за преговорите со соседните земји за обединување на Македонија. Програмска цел е формирање македонска народна армија која во состав на југословенската армија ќе носи одбраната на Македонија. А како итни барања беа презентирани давањето заклетва, комуникацијата со цивилното население, командувањето, надписите на касарните и војните документи да бидат на македонски јазик и повлекување на македонскиот старешински кадар на територијата на Републикава. Говорот, односно платформата во која беа изнесени сите они основни поенти кои потоа ќе украсат ВМРО, ДПМН понатаму, нели, Македонија во рамките на конфедерална Југославија, тоа мораме да кажеме дека беше основната, тогаш беше основата, меѓутоа од една едноставна причина што немаше да бидеме регистрирани, ако кажеме самостојна Македонија, значи мораше да се најде некоја форма која тогаш постоеше во Југославија. Меѓутоа, освен она основна политичка нота дека се бориме за Македонија во конфедерална Југославија, која беше тогаш радикално храбро, нели, за македонскиот политички простор. Сето она што понатаму го кажав како платформа беше практично идеја за самостојна држава, затоа што кога зборував јас значи за основните елементи за кои ќе се бориме, за македонска дипломатија и македонски амбасадори, за македонски пари, за македонска фудбалска репрезентација, за македонска армија, јасно е дека вие се борите за самостојна Македонија, а не за конфедерална Југославија. Во тоа основање на ВМРО ДПМН имаше многу поединци и на територијата на Република Македонија, и на територија, односно и на посебно на територијата на Скопје и во цела Македонија, кои едноставно многу брзо се вклучија во нашата акција. И јас кога зборувам за основачи на ВМРО ДПМН, апсолутно сметам дека сите оние што биле на првото основачко собрание, сите оние што биле на основачките собранија по одредени градови, дали Струмица, дали Битола, дали Ресен, се основачи на ВМРО ДПМН. Тој чин помина беспрекорно, иако имаше предпоставки дека ќе биде на некој начин миниран, ќе биде вака, но морав да кажам дека во салот имаше секакви луѓе, имаше луѓе уфрлени од дудба, дури такви луѓе имаше уфрлени да по секоја цена бидат изгласани и во самото тогашно раководство прво кое што требаше да биде на партијата, ние тоа го знаеме. И на некој начин е на многу помала бројка од самото тоа тело кое ше предоеше партијата, користејќи го и имајќи го пред авторитетот веќе на тогашниот председател ше беше избран, се правила стратегија што може да се зборува пред сите, што не може, кој концепт и кој правец се зема и движење на партијата во тој момент. И така на некој начин ние почнеме веќе да се стабилизираме политичката сцена послед одржувањето на Сенатското собрание во 25 мај. Масовно, покрај јас, значи, сите други исто млади луѓе, директно, во еден ден, влеговме во ВМРО ДПМН. Со тоа одеднешка го сочинивме мнозинството на подмладокот на ВМРО ДПМН и сите оние акции, сите оние настани кои што следе од историски бит, беа некако врз грбот на младинскиот актив на ВМРО ДПМН во тоа време или покасно Унијата на млади сили на ВМРО ДПМН. Формирањето на ВМРО ДПМН не беше само тоа основачко собрание. Значи, основачкото собрание после понатаму требаше да се продолжи да се прави во секој еден град. Значи, тука имаше една масовна операција. ВМРО ДПМН успеа да го воскресне и да го возобнови стариот илинденски идеал на македонскиот народ. Успеа да ја пробуди и да ја разгори во македонскиот народ идејата за слободна и суверена македонска држава.
Во историјата нема да останат незабележани состојбите на еуфоричното патриотско воодушевување на македонските народни маси, собрани на основачките собранија и митинзите на ВМРО-ДПМН. По распадот на Југославија имаме еден исклучително интересен период на развој на настаните во Македонија, кој беше во голема мерка предизвикан од интересот на странците да го затворат македонското национално прашање, така кој е долго време актуелно. И во таа насока појавата на новата, на новите партии, меѓу кои беше ВМРО-ДПМН, или така, создаде одредени контраверзи. Те контраверзи беа резултати на самите грешки кој ги направи партијата, да се подсетиме дека тие најавуваат дека следниот конгрес ќе го одржуваат во Солун, што беше една, ако сакате, дури неодговорна политика, со која де факто им дадоа аргументи на сите противници на оваа држава дека имаме некакви иредентистички амбиции, што не е реално нити возможно, и тоа да ја доведе партијата во еден ќорсок, разбирате, кој де факто влијаеше и на процесите кои беа инициирани и диктирани од надвор во признавањето на државата, во прифаќањето на нејзиното име, така што не се случи, во нејзино целосно етамблирање на меѓународната сцена. На Централниот комитет, меѓу првите во Велес, мислам дека беше Хотел Македонија, така, се сеќавам, имавме Централниот комитет на кој што требаше да одлучиме дали ќе одиме или нема да одиме на избори. Поголем дел од тогашното актуелно раководство на ВМРО одеше на тезата дека ние не треба да ја признаваме тогашната држава, не треба да го признаваме тогашниот систем и дека не треба да одиме на избори. Што, ако тоа го направивме во тој период, ќе беше крај за ВМРО-ДПМН и ќе беше крај можеби и за во тој период независноста и функционирањето на Република Македонија, бидејќи ќе останавме во остатоците од тогашната федерација. Зошто ви го кажувам ова? Од аспект што додека се одржуваше Централниот комитет во Велес на Велешко, на во хотелот Македонија. Надвор имаше можеби 230 возила со по 2-3 луѓе кои што се седеа на паркингот. Ништо не правеа, кои што никој не ги знаеше од нас, кои се тие луѓе на паркингот. Подоцна се утврди дека доколку се донесеше одлука да не се оди на избори во тој период, на тој централен комитет, во истиот момент ќе беше ВМРО распуштена како политичка партија, бидејќи не работи надвор од системот тогашен југословенски против правилата на државата и ќе бевме испоапсени сите. И немаше да постои ВМРО. Дури раководството на самиот тој централен комитет инсистираше да не одиме на избори, меѓутоа па ќе го спомнам, дедо Митко Анастасовски стана и рече: луѓе, зашто тоа ш? Да функционираме, зашто да имаме политичка партија кога не одиме на избори? И со акламација беше прифатено да се оди на избори. Во истиот момент ги снема сите овие возила што ви кажував претходно на паркингот. Во истиот момент ги снема. Се отидоа едноставно. Првиот штаб на ВМРО-ДПМН се наоѓаше во близината на грчка, на сегашна грчка амбасада, во продрумските простории на една стара куќа. Долу тоа беше онака со голем ентузијазам на нас патриотите, уреден, дотеран. Секој што имаше од дома, од каде можеше да донесе средства, донесувавме, и тука едноставно беа почетоците, имавме само еден телефон и еден факс подоцна. Но сепак можам да кажам дека тој штаб постојано беше полн, постојано луѓе навраќаа таму во него, и можам да ви кажам дека на почетокот јас, Попе, Димитар Делевски, бевме првите технички секретари кои што работеа во тој штаб, онака, нели, со ентузијазам, со голема желба. Таму долго време, како технички секретари работевме јас и Димитар Делевски, секако дека раководството на партијата се собираше, ги одржуваше своите состаноци, постојано беше во движење. Таа просторија има значење, иако многу малку луѓе ја знаеа, од проста причина што не беше во централното подрачје, беше некако понастрана, во подрумски простории, немавме надвор некој обележје, но
како да ви кажам, денес на многу луѓе име тоа несватливо, но во тоа време ние како некоја полуилегална организација бевме, постојано полицајците не следеа, постојано ни се закануваа, постојано ни велеа дека некој ден ќе не најдат во контейнер, дека не треба со ваква работа да се играме. Тоа беше така. За многу скоро време, да не речем може би за цела година, година и нешто, не држете ме за збор, ние се преселивме во простори со поголеми размери, значи до поранешната Словенија спорт во градскиот трговски центар. Тогаш го имавме технички секретар господинот Звонко Станковски, тука бевме јас и Димитар Делевски во припомош, но во истата работа, во техничката обсервација на секретаријатството, се приклучија и Лјушев Робертин и Маријан Стевковски. Така да беше тоа прекрасно организирано и што е најважно, најголемиот простор, значи најголемата сала и најсончевата канцеларија ги доби УМС. Во тогашниот централен штаб кој што се наоѓаше во градски трговски центар, се запознав со основачите на Унијата на млади сили, со Драган Димишков, првиот председател на Унијата на млади сили, Димитар Делевски, Ивица, Миле Мартиновски, Хадезе, кој што веќе го споменав, и Маријан Стевковски, Роберт Инљушев. Дел од луѓето кои што беа тогаш беа од навивачката група Комити, други млади ентузијасти кои што им се допаѓаше она што ВМРО-ДПМН во тој период го прокламираше, независност на Република Македонија пред се и се она друго кое, за кое што се залагаше ВМРО-ДПМН. Јас одев тогаш на утакмици на Вардар и навивачите на Вардар скандираа ВМРО-ДПМН, ДПМН, ДПМН, ВМРО-ДПМН, ДПМН, ДПМН. И тоа ми се врежа. Јас бев воодушевен на тоа што ете навивачите на Вардар или не само навивачите, туку народот, луѓето, на некој начин чувствува дека доаѓа нешто големо, чувствува каде припаѓаат, чувствува каде треба да се определат. Дојде време кога требаше да се донесе името на Унијата на млади сили во старото седиште на партијата, на првиот спрат каде што беше весникот Глас. Една вечер јас, снајперот Зоран Петревски, Драган Димишковски Попе, тогашниот прв председател на младите, и Димитар Делев, го создавахме идејното решение како да изградат прво книжките, символот на Унијата на младите сили. Имаше предлози да се вика младинска организација на ВМРО. Имаше предлози да се вика ВМРО млади. И тогаш Зоран Петревски снајпер даде еден добар предлог кој што практично и стана име на младинската. И кајде да бидеме Унија нешто заедно, да се здружиме. И така ја крстивме Унија на млади сили на ВМРО-ДПМН. Имавме на Лада Самара. Таа Лада Самара може имаме поминато негде околу милион километри со неа. Стана историската Лада Самара, само не знам кај се продаде, требаше таа за ову историја, за ову музео да ставиме на ВМРО. Пошто со таа Лада Самара нема село кое не се качило, во која село не влегла на формирање и тука претежно бев не ја, Зоран Петревски. Тоа беше период во кој што се боревме за позиции кај луѓето. Едноставно моравме да им се доближиме на луѓето. Тоа беше период во кој што постојано се одеше на терен, немаше многу службени возила, честопати одевме и со автобуси. Честопати се организиравме со нечи возила приватни, па собиравме пари за бензин и ке отидевме во некој град. Престојувавме кај наши членови, преспивавме во приватни куќи. Многу сме имали и проблеми. Од тогашните власти сме имали реперкусии, едноставно. Пример, многу пати треба да се формира месен комитет, ке не сопре полиција, па ке не одземат документи, све, па не може да отидеме на... Не може да се оформира Обшинскиот комитет, пошто све беше кај нас. Ние буквално идевме пред продавници и ги убедувавме за ВМРО. Бевне дочекувани на нож, многу пати бевне и вербално и физички напаѓани и од полиција, и од членови на Социјалдемократскиот сојуз тогаш, со поддршка на полиција. Буквално на сред село сме формирале комитети пред продавница, пола село тие за нас, другата половина од таму гаѓаат со камења, со стапови, ама тоа така се работеше тогаш на терен.
оној превес на братство на ВМРО, историското ВМРО, се чувствуваше и меѓу нас младите, па и во партијата. Сите едноставно дававме се што можевме да даваме, не прашувајќи што ВМРО ДПМНЕ ќе направи за нас. Апсолутно тоа беше неважно. Беше важно што повеќе да ние направиме, да ВМРО ДПМНЕ си го добие своето место во македонското општество. Најмногу би го извел, значи, антагонизмот против војската на СФРЈ, која ја напушташе Република Македонија, каде што како жив штит да не бидат носени регрути од Република Македонија на боиштата низ поранешната Југославија, беше легнувањето на живи луѓе пред возовите, значи одзимањето на оружје на стражарите на возовите, пробивање и зимање на документацијата на територијалната одбрана. Една од акциите прва е во општина Чаир, потоа е општина Кисела вода, по општина Центар и редоследно низ сите други општини, каде што со поддршка на некои луѓе, кои што исто така ВМРовци, но беа во тие кадри, едноставно ги извлековме сите документи кои што се однесува за одбрана на Република Македонија и нашето раководство ги имаше во своите раце. Како во сите градови, така и во Струмица, митингот на достоинството почна на 7 мај во 18 часот и без оглед на тоа што над Домот на културата и сите околни згради имаше поставено митралези, за само неколку часа беа собрани 6091 подпис против мобилизацијата и регрутацијата на војници од Македонија за враќање на нашите деца во Македонија. Тогаш прв пат излегов на митинг и јавно кажав дека нема повеќе нашите деца да гинат за туѓи интересни, и ако треба да гинат, тогаш ќе гинат само за слободата на Македонија. Тоа се совпадна некако со формирањето на партиското гласило Глас на ВМРО-ДПМНЕ, каде што на почетокот бев член на редакцијата, а подоцна станав и главен и одговорен уредник на списанијата. Се појави партискиот политички магазин Глас, каде што за прв пат ги објавив тие текстови за состојбите во образованието во Македонија, каде што за прв пат беше напишано и каква би била програмата кои се идните цели на развојот на образованието и науката во идната независна Република Македонија. Во тоа време најде тоа на огромен отпор кај многу голем број на колеги кои што не може ни да помислат дека би можело да има независна Република Македонија, дека е тоа нешто што не би смело воопшто да се зборува. Глас е значаен за тоа што тоа е сепак првото печатено издание што е излезено надвор од изданијата на тогашниот НИП, нели Нова Македонија, како ревија. Се обидувавме да парираме на изданијата на Нова Македонија, на тогашната пропагандна машинерија која што беше многу жестока и сурова кон ВМРО-ДПМНЕ, но денешен нагол сето тоа ми изгледа помалку наивно и тажно. Почна се формираат разграноци низ цела Република Македонија. Во Кичево на 11 август се случи основачкото собрание на Обштинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ за Кичево. Тука како млад човек со уште неколку мои пријатели интелектуалци присуствувавме на тоа основачко собрание. Наистина, во еден краток временски период требаше се формира структура партиска, што е мошно и тешко. Значи, поентата ми е дека главната моторна сила беше генералниот секретар на партијата Борис Мејковски, кој што неуморно, наистина, секој, буквално секој ден стасуваше да биде присутен на во сите општински комитети на ВМРО-ДПМНЕ, да организира партијата, се приберат луѓе. Факт е, на чело со Борис Мејковски како генерален секретар во организацијата и останатите членови на првиот извршен комитет, кои може, да речем помладите, ние навистина секојдневно учествуваме во формирање на местни комитети по ова градовите. Тоа значи дека не останавме дека само како општински организации, туку се формираа и местни комитети кои се презедува својата улога која беше
и одредена и според статутот на ова ВМРО ДПМН. Тие активности наши као генерален секретар ишо од самиот почеток, а и претходно, ги обавав јас со една екипа на луѓе кои што беа непосредно во моја близина, кои што ја лично имав доверба во нив. Во тој период Дијана Тренталовска, каже, значи со неземје ги поминуваме сите комитети, и уште неколци на луѓе кои што беа активно учени заедно со мене. Од фазата на пред основањето на партијата, се постигне таа цел да се искомуницира секаде во Македонија и самиот чин на основачкото собрание и после тоа да се воспостави секоја кенија во Република Македонија, тие активности ги правиме ние. За три месеци веќе имавме воспоставено партиска мрежа низ цела Македонија, а имавме и контакти и со луѓе од Егејскиот и Пиринскиот дел на Македонија. Па вака, почетоците на формирањето на ВМРО ДПМН во Дебарско, Жупскиот и Реканскиот крај започна од втората половина на 90-те години, така да се формираше 91-ва година, се формираше Обшинскиот комитет на ВМРО ДПМН Дебар во мојата куќа, бидејќи немавме ни простори, бевме, така да се каже, работевме како во ирегала. Бевме неколку овај активисти, каде што меѓу православни имаше и членови на, односно, припадници на македонците од мусулманска вероисповед. Во домот на културата во Дебар го формиравме Обшинскиот комитет, начело, нормално, овај, како предател на тој Обшински комитет и предател Јазбев. Така да, покрај мене делуваше и работеше покојниот Джева Ѓулиевски, покојниот Нестор Илиевски, Спиро Михајловски, Злате Блажевски и други овај наши македонци муслимани од селото Могорче во едни многу тешки услови, третирајќи не нас како политичка партија, така да се каже, непријателска партија која што ќе биде против Македонија, партија овај против муслиманството. Ако дојдеме на власт, ќе се рушат џами и така натака, и така натака. Но како што делувавме и работевме, кај поголем дел и од муслиманското население, па и од православното, сватија дека ВМРО ДПМН не е тоа, дека ВМРО ДПМН е демохристијанска партија која што ги почитува вредностите на другите. Значи, тој занес од романтичнски се претвори во, како да кажам, еден ентузијазам, една уфорија дека првпат можеме да направиме самостојна македонска држава и тоа многу чврсто не држеше на тој пат. Притисоци имаше многу големи. За набргу после тоа, во Охрид дома кај мене да дојдат господинот Борис Мековски, госпоѓица тоа Дијана Тренталовска, со Митревски од Охрид Јован. И веднаш јас почнав со активностите околу собирањето на луѓето, дружењето со тие шо беа. Во прв ред беа луѓе кои и претходно ги познавав. Јован, Смиле, Бикчето, Тане, Милчо, доктор Пецаков, Аци Спировски. Продолживме со едни консултации, цврсто решени да формираме Обштински комитет во Охрид. Македонски народе, денеска повеќе од секогаш треба да ви биде јасно дека практично освободениот народ не е слободен народ. Дека од тесните рамки на Југославија не може целосно се реши македонското национално прашање. За членови на работното пресателство на секцијата ги предлагам Милчо Трпеновски, Кировски Милчо, Стефан Трпеновски и како членови на Управниот одбор од Скопје Милчо Георгиевски, Дијана Тренталовска, Борис Мековски и Ванчо Меанджиски. Кога беше во помет туристичката сезона во Охрид, беше закажан митинг во чест на основањето на партијата во Охрид, на кој присуствуваа сите видни тогаш веќе водачи, лидери на партијата, Драган Богдановски, Лјупчо Георгиевски и сите. И се сеќавам на площадот на една тракторска приколка, го држаа говорот, јас бе во првиот ред. Почетоците во ВМРО ДПМН се од самиот почеток, значи 90-та година,
еден кружок на луѓе, значи меѓу нив морам да ги спомнам Златко Нечковски, Пеце Талевски, Срете Мајковски, јас, Димитар Трајков, Димчи Ангелевски, кој беше вратен тогаш од Германија. Значи малку мал број на луѓе кои што учествува во формирањето на таа келија во Рибитола. Значи од тука е почетокот, се и до она почетно изборно собрание во јули месец, кога дефинитивно ВМРО-ДПМН се формира во Битола. Значи тој беше еден состанок вака за паметење и мислам до денес кај оние луѓе што биле присутни, огромен број на луѓе. Значи салата беше преполна. Почна негде 19:30, заврши негде 2 часа после ноќта. Со многу дискусии, со многу емоции, со многу барања, со многу патриотизам и набој. Така да многу работи кај луѓето се изјаснија после она долго време на немок закажување на собствените ставови. Излезе нешто во кое што многу од луѓето веќе проговорија за она што ги мачело премногу време. Тогаш ВМРО-ДПМН со изјавите на лидерот Любче Георгиевски беше за возобновување на културата, традициите на Македонија од времето на Александар Македонски се до Кина и Индија. И затоа и на официјалното знаме на партиските членски книжки на ВМРО-ДПМН покрај Златно-жолтиот двоопашлав беше аплицирано и 16-зрачното Златно-жолто сонце на црвена основа. Бевме многу активни, имавме еден страшен ентузијазам, една огромна желба да со формирање на ВМРО-ДПМН да успееме да направиме самостојна македонска држава, што подоцна и впрочем се стори. Денес можеме да слушнеме сите тврдат дека се државотворни партии, но вистината е една. Или од 1990 и на почетокот, на плурализмот, на првите повеќе партиски во кампањата, само една политичка партија тврдеше дека ќе има самостојна македонска независна држава, ќе имаме наши македонски пари, ќе имаме наша фудбалска репрезентација и така натака. Тоа е општо познато. Сите други кои што го слушаат тоа велеа како е можно, ова не е можно. Не е можно затоа што знаеме дека тогашниот СДСМ или се викаше СКМ, ПДП, Сојуз на комунисти, партија за демократска преобразба, тежне е ја да не втурнат во таа Југославија. Едноставно, не ја прифаќа самостојна Македонија како иден субјект. 1990 година, 20 септември, Собранието на СРМ прогласи уставни амандмани. Македонија стана повеќе партиска држава. Три дена подоцна беа распишани првите повеќе партиски избори. Во трката 16 партии. Дојдоа изборите и требало да се формираат кандидатски листи. И тука до мене допре, односно приде Пановски Михајло, кој беше доста активен на ниво на Скопје, поточно за општината Карпуш беше раководител. И како се чувме, ми раскажаш како со што ете, како тој се обидува, трча, формира и како кажа дека сите ги подржуваат, ама неќе да се приклучат, е рекове, тоа ќе ме пишеш мене. И така тоа почна. Со кандидатурата 1990 година. Кога баравме луѓе за да ги запишеме на листите, значи пратеничките беа 120, помалку или повеќе, брзо се пополнија. Меѓутоа, за Собранието на град Скопје и за сите општини, тогаш беа 34 општини и градот Скопје, во тие 34 беа и скопските 5 општини, беше многу специфично, бидејќи луѓето, како интелектуалците, така и обичните луѓе, како да имаа некој, ајде да не го наречеме страф, меѓутоа некоја скепса, како тоа изгледа, па што ќе биде, па имаше големи притисоци во Нова Македонија вечерот, тие сојузна борци, па ВМРО ваква опција, ВМРО онаква. Значи, накратко кажано, беше многу тешко да најдете доброволци кои ќе го дадат својот, како да кажам, својата согласност да бидат ставени на листите, за да бидат представници на ВМРО-ДПМН. Работевме
во делот на тоа што представува афирмација на ВМРовската идеја во ширум македонските маси. Зошто морам да кажам дека во македонската еднаст постоеше една негативна димензија кон ВМРО-ДПМН во почетокот. Не само заради тоа што ВМРО-ДПМН не успеа и покри тоа што свој најголем број пратеници 90-та година 37 на број да формира влада, току и заради тоа што постоеше една негативна димензија дека во ВМРО-ДПМН нема доволен број на квалитетни луѓе, квалитетни кадри. Жестока предизборна кампања на ВМРО-ДПМН со мото «Обединете Македонија во Обединете Европа». Од скупниот број запишани избирачи до 16 часа гласале 8400, што е 60% од скупно запишаните. По првиот круг на гласањето во идниот парламент на Македонија места безбедија само 5 кандидати. Председателот на Републичката изборна комисија Никола Конески ги соопшти вечерва првите резултати од изборите. Народот дојде на 21. и 22 ноември во Скопје се организираше големиот митинг во Скопје и како рефлекс на сето тоа можеби како една голема желба, една голема еуфорија, тогаш Македонски фронт, МАК и тие други партии промакедонски обоени, нели? На 25 ноември се случи тоа што се случи. 15 ноември во Скопје митинг против косовизација на Западна Македонија. Георгиевски обвинува, за ова се виновни комунистите. Ние сакаме да го повикаме македонскиот народ и да му кажеме дека мораме да ги вратиме своите национални и македонски интереси во втор план. Почнавме нова ера, го конституиравме првиот демократски избран повеќе партиски македонски парламент. ВМРО Демократската партија за македонско национално единство денеска во Домот на културата во Прилеп Марко Цепенков го започна својот сепак прв конгрес. Прв зборуваше Драган Богдановски. Во тој период се формираа можеби десетина политички партии деривати од ВМРО-ДПМН. Владимир Голубовски во тоа време се уште имал некои контакти со поранешната југословенски служби. Имаше обиди од државната безбедност посебно да ја уништи партијата на некој начин. СИО практично представуваше полиција во самата политичка партија. Она што е многу важно, тоа не беше моја иницијатива, тоа беше негова иницијатива. Тоа беше со по налог на председателот на партијата Дурчо Георгиевски. 14.9.94. Скопје изборна конвенција. За председателски кандидат на ВМРО-ДПМН избран Љубиша Георгиевски. После изборите 94 година настапува една страшна летаргија во ВМРО-ДПМН. Дојде да се почувствува загрозен председателот на ВМРО-ДПМН на релација генерален секретар и председател на партија, подпомогната или од структурите, меѓу кои што беше и доста Димовски. Денеска во Кичево започна 10-тиот редовен конгрес, како што беше речено, на ВМРО-ДПМН. Во секој случај, нашата идеја победи, 10-ти конгрес се одржа, но целата документација, кој што реков, јас ја предадов на доста Димовска, а документацијата исчезна. Шестмесечниот своевиден молк на ВМРО-ДПМН резултираше со акцијата 150 000 подписи за нови избори.